Цивилизираните обштества има само еден начин на кој начин се постигнува помилување. А тоа е преку правниот систем, преку судовите, тоа е единствениот начин. Ако се работи за обшт национален консенсус, помирување сега кога се отвара страната на евроинтеграција и зачленување на земјата во НАТО. Нашиот одговор е да, тоа помилување треба да помине преку договор и помилување помеѓу сите етнички заедници кои живеат тука во Република Македонија. Ако се работи за отварање на темата, договор помеѓу албанците и македонците, заеднаш за секогаш да ги затвориме отворените прашања. Во принцип на тоа што значи вистинска консенсуална демократија, во принцип на тоа еднаш за секогаш да ставиме крај на експлоатацијата која се прави преку дискриминирање, преку буџет на граѓаните на Република Македонија. Тогаш веќе, да, тоа би било некое помилување. Помилување за теми големи, кои треба да се затварат, и отварање ваква дебата, да. А помилување поединци, кои сгрешиле пред законот, помилување поединци, кои треба да одговарат за злоделата, во ова сала, каде што зборуваме, мислам дека Алијансата за албанците нема да учествува во такво нешто. Е па затоа во ве прашав јас, повелете, вие уште еднаш разјаснете. Ево, мене не ми е јасно. Кажете ми како е тоа помирување. Кажете ми, да не правиме игра на зборови. Обратете се до Заев. Што подразбира со тој збор помирување? Или ево и јас вам се обраќам. Дефинирајте ми што значи тоа помирување, што би значело, нацртете ми го, па да ви одговорам. А јас ви реков, помирување, се национално помирување, отварање на внатрешен договор, помеѓу албанците и македонците, да, тоа е прифатливо за нас. А да формираме комисии, целото собрание да се ангажира заради некои личности кои се огрешиле пред законот, мислам дека тоа не вреди ни да се отвара како тема. Повелете. Нека заврши најпрвен судскиот процес. Како прво. Како второ, јас сум припадник на една етничка заедница, албанската етничка заедница тука. Најлесно кај нас е да се помилува и куршумот, ама срамот не. А такви тенденции имаше на 27 април. И секој што зема за право да зборува околу таа тема, и кој како кукавица бегаше на 27 април, го нема тоа право, јавно му кажам. Благодарам. Велите. Амнестија во државата не дека немало. Ама мислам дека тоа е многу грешно и даваме многу лоша порака за воинина. Тоа би дало право на секој граѓанин, утре на секоја одлука, да дојде да влегува тука во собранието и да ни се случуваат пак такви настани кои ги видовме и на 27 април.